Се уништува свинскиот фонд во Пијанецот, каде заради појавата на африканската свинска чума во изминатите денови извршено е евтаназија на 195 грла кои завршија во јама со соодветна длабочина. Првичната мерка е фокусирана во радиус од 3 километри од местото на жариштето, додека втората ќе опфати појас од 10 километри, а во него ќе настрадаат уште 740 грла. Тоа значи дека во овој дел на Пијанецот не ќе остане ниту една жива свиња. На ниво на цела држава, Агенцијата за храна и ветеринарство спроведува вонреден попис на сите одгледувачи на свињи и проверка на веќе воспоставената категоризација за примена на безбедносните мерки. Во овој период воведена е забрана за какво било движење на приемливите животни, со исклучок на оние животни што со соодветна дозвола се носат во кланица. Државата гарантира дека сите одгледувачи на свињи ќе бидат целосно обештетени, односно средствата што ќе им бидат исплатени нема да бидат пониски од ценовникот на грлата, но тоа е само надокнадување на директната штета. Како оваа мерка ќе се одрази врз одгледувањето, односно одгледувачите кои инвестирале во објекти и планирале долгорочно одгледување на свињи, допрва ќе се дискутира и договара.